Гостиварските средни училишта ќе добијат акциски планови преку кои ќе се подобрува квалитетот на наставата. Иницијативата за вакви планови ја покрена локалната самоуправа на Гостивар, а започна да се имплементира од Средното техничко училиште. Работна група составена од професори, ученици, родители и педагошко-психолошката служба одржа прв состанок на кој се дискутираше за начините како да се унапреди наставата. Но да направиме нешто добро што е во склоп на програмата на училиштето и на Министерството за образование и наука, да заеднички ги детектираме проблемите што ги имаат учениците, родителите, наставниците и фактички да има врз тоа и општината еден модел и да ги следи активностите и работите на училиштето. Идејата е да креираме, значи, реален акциски план, значи да не биде тоа листа на желби, се разбира. Сите акции кои што ќе бидат планирани, значи ќе бидат врз основа на реалните ресурси што ги има, било тоа да е техничкото училиште или општината, било тоа да се финансиски или човечки ресурси, со идеја сето тоа што ќе се планира да може и да се спроведе. Значи, ова е, со тоа, значи, веруваме дека ќе обезбедиме пофункционално функционирање на училиштето и се разбира поголем квалитет за учење во ова училиште. Директорот на училиштето Бесир Салиу вели дека најголем акцент ќе биде ставен на изведувањето на практичната настава. Проект што ќе ги имплементираме ова година, нормално приоритетни работи и задачи на нашето училиште е да им дадеме целосна поддршка на наставата по практична настава, зашто сме средно техничко училиште со многу профили и смерови, затоа таму повеќе ќе вложиме труд, мислам, и нормално средства материјални. Во Гостивар функционираат четири средни јавни училишта: гимназија, економско, медицина и техничко.